Целокупната дебата за пописот се сведува на политика. И во основа се е прифатлив аргументот, ако се слушнат сите дебати изминати, дека пописот се третира исклучиво како политичко прашање, пред се од етнички аспект гледано. И предпоставувам дека тоа политичко значење на пописот е највеќе заради примарно политичкото гледање на пописот и врзано за цензусно врзаните права на заедниците кои што не се мнозинство во Република Македонија. И јас на прашањата би поставила неколку контрапрашања. Да кажеме, каква беше довербата на институциите во постконфликтна Македонија 2001-2002 година, за да имаме доверба во институциите и да се спроведе пописот во 2002 година и да имаме бројки како што имавме? И зошто сега во Македонија, која што според сликата и говорите на Груевски е врвна демократија, немаме доверба во институциите за спроведување на пописот? Зошто пописот не беше проблем во 2002 година, а стана проблем во 2011 година? И тука како полицаец во основа ми доаѓа една така верзија, дали воопшто и не беше идејата, дали воопшто идејата и беше пописот да успее? Јас имам дилема дека некој воопшто не сакал пописот да успее и заради бројните погрешни и скапи владини политики, кои што се така неподатливи никако бројка, но и никако сума, која што е аргументирана во овие сите проекти кои што владата ги промовира како владини проекти. И доаѓаме на сите овие дебати, доаѓаме до еден заклучок дека во Република Македонија врвна државна тајна или табу тема за стручната или глуво немата академска заедница и науката која што треба да базира објективни научни сознанија врз застарени податоци се бројките и парите. Ако видиме дека бројките се тајна, тогаш сигурно дека ќе се тајна и субвенциите за земјоделските семејства кои што не знаеме колкава е бројката. Сигурно нема да знаеме и за приватизацијата на државното земјоделско земјиште од 70.000 и нешто илјади хектари кое што е во тек. Не знаеме дали ќе се јават земјоделски земјиште или регистрирани земјоделци како купувачи или пак тоа може да бидат фантоми земјоделци. Не можеме да знаеме, да кажеме какви се податоците околу легализацијата на бесправно изградените објекти, што исто така поврзено со стамбените единици. Не можеме да знае, да имаме во предвид или да го планираме умерениот или разумниот урбанистички развој и градежната инвестиција, ако знаеме или не знаеме каде да инвестираме во стамбени единици. Па затоа во Скопје ќе имате суфицит на стамбени, ќе имате суфицит на стамбени единици заради внатрешната, нели, предпоставена или проектирана миграција од периферија кон центар, но нема да знаете каква ќе ви биде внатрешната и надворешната миграција во периферијата и за оние населени места за кои што господинот Герасимовски зборуваше, регистрирани во 2002 како населени места во изумирање или мртви места. И не сакам да го врзувам пописот единствено со етничката компонента, бидејќи треба и граѓаните, зборувам за сите, независно на нивната верска, етничка, политичка припадност, да сватат дека во државата колку ќе се заложуваме за правата, толку треба да се заложиме и за обврските, бидејќи во овој дел обврските сватени како иден развој, проекција, економска, социјална, здравствена, културна, образовна, каква сакате, демократија во основа, но и како обврска на државата.
Јас ја ви кажам 2013 година, следејќи ги во континуитет овие небулози околу аргументацијата зошто пописот не успеа 2011 година, ги следев пописните активности на Босна и Херцеговина, која што 22 години немаше спроведено попис и беше единствената земја во светот која што немаше спроведено попис во на еден во овој периодичниот момент период. По објавувањето сега гледате Босна, гледате го амбиентот на Босна во политичко правен аспект и гледате Македонија која што нели е оаза на Балканот. И сега Босна 2013 излезе со пописните резултати прифатени од Евростат со методологија со се. И медиумите странски, јас принтерот нешто ми затеа и дома, ќе ви донесев неколку написи на странски медиуми во кои што се вели в 2013 октомври месец. Проверете ги медиумите. Вели Македонија и Сомалија се единствените земји во светот кои што немаат спроведено попис во периодот предвиден во светска методологија за спроведување на попис. Зошто не успеа пописот? Дали за утврдената методологија или не? Јас колку што тогаш јавноста стручна беше запознаена, мислам дека се зборуваше за прифатена методологија од Евростат по оној терк кој што не беше нешто многу различен од пописните листови од 2002 година. Меѓутоа не успеа. Зошто не успеа? Стана сопка околу валидноста на документите за регистрација на податоците за попишаните лица. Дали тоа треба да биде оригинал или треба да биде копија? И сега гледајте го абсурдот. Од една страна, државата прави посебен избирачки список за луѓето кои што се надвор од Република Македонија заради остварување на нивното право на глас, ги евидентира, а од друга страна им е проблем да ги внесе во систем за да ги број како државјани на Македонија на кој што им следува правото на глас. И тука абсурдот е необјаснив. Понатаму, сакам да се задржам и во делот на децентрализацијата. По мене мислам дека пописот на долг рок и на среден рок ќе го отвори прашањето на функционалноста на локалната самоуправа и прашањето на децентрализацијата, што во основа и еден од столбовите на рамковниот договор. Не од етнички аспект, туку од функционален аспект на она што значи децентрализација и деконцентрација. Регионалниот бруто домашен производ, како нели статистички показател за учеството на регионите во вкупниот бруто домашен производ, е еден сериозен показател кој што зборува за регионалниот развој на Република Македонија и за тоа каде треба да се насочуваат приоритетите во економските, финансиските, социјалните, здравствените, образовните, културните инвестиции заради она што се вели рамномерен регионален развој. Во едно истражување во тестирањето на економската теорија за конфликтот од 2001 и колку економските показатели или состојбата на граѓаните придонела за одредена конфликтна мобилизација, дојдов до податок дека во континуитет процентот на регионален дисперзиран бруто домашен производ на статистичките региони во Македонија се зголемува. Ако во 2001 година тој процент бил 36, во 2010, не знам по кој показател е пресметуван, бидејќи знаеме дека тоа алудира и на економски показатели, меѓутоа и на пописни резултати, тоа е 38%. И ако во континуитет се зголемува, се зборуваат за крајно нерамномерен регионален развој. И сега гледајте, Липковскиот регион, јас тоа го давав како еден аргумент во тој мој труд за конфликтот, каде што беше и жариште на вооружените действија во 2001 година, Липковскиот регион по статистика и по показатели е најнеразвиен регион во Република Македонија. Населението е со голема неписменост, корисници на социјална помош и така натаму и така натаму, но кога се случи лажните азиланти,
се сеќавате сите периодот на лажните азиланти и фамозните економски азиланти како категорија што воопшто не постојат. Министерот за внатрешни работи заедно со екипа на стручњаци излезе со мерки дека треба да се интервенира во Законот за патни исправи, Кривичниот закон, каде што ќе се санкционира кршењето на визната либерализација, каде што ќе се одземаат патните исправи заради ненапуштање на државата и така натаму. А јас искрено очекував дека врз основа на таа статистика, на неписмено население, кое што многу лесно можете да го излажете дека нема економски азил, туку има само политички, е подложно на злоупотреба и на измама, дека во основа државата ќе се потруди во тие региони да направи некаква инвестиција што ќе ги задржи луѓето таму, да не бидат предмет на гола манипулација, меѓутоа и ќе се погрижи за овие показатели за кои што зборува во делот на регионалниот развој. Имате многу податоци во врска со тоа. Јас би ве заморил да заокружиме. Еве, заокружувам со европските пристапни фондови кои што барат бројка на население. Значи, Европа ја бара бројката и заради развојните проекти и споредливоста за која што зборуваше господинот Дончо, да не се повторувам, заради влегување на податоците во еден меѓународен систем во кој што ќе може да се проектира идниот развој, меѓутоа и ќе може да се користат сите бенефити од тие меѓународни евиденции и меѓународни проекти. Гледајќи ги проектите на актуелната власт, јас имам чувство дека тие веќе ја знаат старосната структура на Република Македонија, ако не ги земат во предвид 477-те иселени по Светска банка од за 10 години наназад, со и од кои што 233 се со регулиран статус во Европската унија и во земјите. Значи, ако не ги земат во... И јас имам представа дека они знаат каква е старосната структура, бидејќи на социјалните мрежи веќе кружат некои креативи со тоа дека пензионерите се иднината на Република Македонија, бидејќи се предпоставува дека постарите лица се доминантни на старосна структура во Република Македонија. И сите привилегии кои што се на целната група пензионери одат во прилог на една политика на гол популизам за добивање на власт или добивање на симпатии заради креирање на политичка моќ која што во основа ќе репродуцира неквалитетни политики кои што одат во прилог на дезинформирање или планирање врз основа на непрецизни и неточни податоци, што е опасно и за науката, која што во, ако оперира со такви податоци, не е наука, но и за целиот развој кој што во основа ќе биде гола импровизација и една виртуелна, еден виртуелен развој кој во основа никогаш реално нема да можеме да го